Добродојдовте во училница по предметот Географија за прва година реформирано гимназиско образование. Јас сум Лилијана Војнеска, предметен професор по географија во Средното училиште на град Скопје Ѓорги Димитров. На овој онлайн час ќе обработиме наставна содржина од темата Вселена и вселенски тела. Наставната единица е Земјата како вселенско тело. Цели на часот. Целите на часот се учениците да ги согледаат различните сваќања за формат изгледот на Земјата според идеите, размислувањата и доказите низ три временски фази. Односно ќе зборуваме за примитивните, филозофските и научните сваќања. Земјата како вселенско тело. За да зборуваме за Земјата како вселенско тело, најнапред ќе треба да го дефинираме поимот Земја. Земјата е темно и цврсто небесно тело, кој од Сонцето добива светлина и топлина. Како и другите планети, така и планетата Земја лебди и кружи околу Сонцето по строго утврдена патека. Сваќањата за формата на Земјата поминале низ три временски фази: примитивни сваќања, филозофски сваќања и научни сваќања. Примитивните сваќања. Овие сваќања датираат од најстари времиња, познавајќи само неблиската околина. Според примитивните сваќања се сметало дека Земјата наликува на плоча. Поточно старите народи сметале дека Земјата има форма на неподвижна плоча и лежи врз грбот на три кита. Старите индуси сметале дека Земјата е плоча и ја држат три големи слона. Кога станува збор за старите грци, тие дошле до нови сознанија во тоа време. Сметале дека Земјата и нема правилна плочеста форма, туку наликува на штит, окружен од сите страни со океан. Филозофските сваќања. Овие сваќања се темелат исклучиво на размислувања и претпоставки. Питагора, таткото на математиката, размислувал и претпоставил дека Земјата има топчеста форма. Па вели, Земјата како вселенско тело мора да има форма на најсовршено геометриско тело, а тоа е топката. Аристотел, основоположник на повеќе науки, исто така сметал дека Земјата има топчеста форма. Односно тој размислувал и претпоставувал дека Земјата има топчеста форма врз основа на полукружната сенка која таа ја фрла на месечината за време на месечовото затемнување. Ератостен, таткото на географијата, исто сметал дека Земјата има топчеста форма. Тој бил убеден за топчестата форма на Земјата и приближно точно го пресметал обемот на Земјата по меридијанот. Научните сваќања. Научните сваќања исклучиво се темелат на мерења и докази. Еудекс. Еудекс е првиот кој што ќе направи мерење и ќе докаже дека Земјата има топчеста форма. Поточно, Еудекс вршал мерење на аглите под кои се гледат звездата Северница. Констатирал дека аглите се зголемуваат во правец север-југ. Наблюдувајќи звездата Северница во правец север-југ, констатирал дека аголот е најголем и изнесува 90 степени. Како се оддалечуваме од тој правец? Наблюдувајќи звездата Северница, забележал дека аголот е се помал и помал. На овој начин Еудекс докажува дека Земјата има топчеста форма. Кога станува збор за научните сваќања, ќе го споменеме и Плинија. Ги наблюдувал бродовите при нивното оддалечување од стоелиштето. И тој забележал дека кога бродовите ќе се оддалечат од пристаништето, најнапред исчезнуваат по ниските делови, а дури подоцна исчезнуваат по високите делови. Со самото тоа, вели дека морската површина е заоблена, а тоа кажува дека Земјата има топчеста форма. Поред Плинија, кога Земјата би била плоча, како ќе се оддалечи бродот, ние ќе го гледаме се помал, но со сите негови делови. Односно, исчезнувањето на пониските делови најнапред, а подоцна и на повисоките е доказ дека Земјата има топчеста форма. Научни сваќања. Магелан. Магелановата експедиција траела 3 години и успел да обиколи Земјата по воден пат. На овој начин тој докажува дека Земјата има топчеста форма и дека лети во Вселената. Магелан
Магелан во 1519 година од пристаништето Свети Лукен со 5 брода и екипаж од 280 луѓе, токму го започнува ова патување. Пловејќи низ Атлантскиот океан, продолжуваат низ Тихиот океан, токму кај Тихиот океан, поточно кај Филипинските острови, Магелан и умира. Екипажот продолжува со ова патување преку Индискиот океан, но освен Магелан, умира и голем број од членовите на неговиот екипаж, така што успева да се врати само еден брод до 18 луѓе и повторно се враќаат во шпанското пристаниште. На овој начин, со ова патување, кое што траело 3 години, сепак се успева да се докаже дека земјата има топчеста форма и лебди во Вселената. Кога станува збор за научни сваќања, имаме и нешто понови сваќања. Поточно, во 1929 година еден воздушен брод ја обиколил земјата за 21 ден и докажува дека земјата има топчеста форма. Нешто подоцна во 1933 година исто така авион ја има заобиколено планетата Земја за 7 дена, 18 часа и 7 минути и докажува дека земјата има топчеста форма. Не смееме да не го споменеме и првиот космонаут. Тоа е Јури Гагарин, кој што во 1961 година со вселенското летало Восток успеа да обиколи планетата Земја за 108 минути и да докаже дека земјата има топчеста форма. Каква форма има земјата? Ова прашање понатаму останува поставувано кај научниците. Токму ова прашање и дава различни одговори. Односно, научниците доаѓаат и до нови сознанија дека земјата нема правилна топчеста форма, туку дека е елипсовида. Поточно, тоа значи дека кај екваторот планетата Земја е издолжена, додека кај половите таа е сплескана. За елипсовидната форма на земјата исто така имаме докази засновани врз база на мерење. Жан Рише докажал врз основа на мерење на силата на земјината тежа. Жан Рише всушност конструирал нишало кое што го поставил во Париз. Нишалото за една секунда прави едно нишење. Кога нишалото го уднал во Каина, кој што се наоѓа во Јужна Америка, забележал дека истото нишало се движи побавно. Токму на тој начин, Жан Рише докажува дека земјата има елипсовидна форма. Поточно, според Жан Рише, Каина се наоѓа поблиску до екваторот. Тоа значи многу подалеку од центарот на земјата и затоа нишалото се движи побавно. Според Жан Рише, кога планетата Земја би била топка, сите точки на површината на земјата би требало да имаат еднакво нишење. Односно, со ова докажува, оние точки кои што се наоѓаат поблиску до екваторот, секогаш се движат побавно, поради тоа што се наоѓаат подалеку од центарот на земјата. Точките кои што се наоѓаат подалеку од екваторот се движат побрзо, затоа што и самите тие се наоѓаат поблиску до центарот на земјата. Жан Рише на овој начин ја докажува елипсовидната форма на земјата. Поновите откритија велат со водителни мерења на силата на земјината тежа потврдено дека земјата има форма на геоид. Што значи тоа? Дека земјината тежа е помала над континентите, односно дека земјината тежа кај морињата и океаните е поголема. Отстапувањето на геоидот од површината на елипсовидот кај континентите изнесува плюс 50, а додека кај светското море изнесува минус 150. Тоа значи дека кај континентите забележуваме дека се наоѓаат над елипсовидната и геоидната линија. Тоа кажува дека континентите имаат помала земјина тежа, поради тоа што се наоѓаат и на поголема оддалеченост од центарот на земјата. За разлика од тоа, морињата и океаните се наоѓаат под геоидната, поточно елипсовидната линија, и тоа кажува дека тие се наоѓаат многу поблиску до центарот на земјата и затоа земјината тежа таму е поголема. Кога станува збор за големината на земјата, да се информираме и за одредени димензии. Најпрвен треба да знаеме и сигурно сум дека знаеме веќе дека површината на земјата изнесува 510 милиони километри квадратни. Водата зафаќа поголема површина и таа изнесува 361 милион километар квадратен, а копното зафаќа 149 милиони километри квадратни. Планетата Земја е поделена на две хемисфери со помош на екватор. Па може да забележиме од самата слика дека на северната хемисфера многу повеќе е застапена копнената површина,
на јужната хемисфера ја имаме повеќе водената површина. Обемот на земјата. Кога станува збор за обемот на земјата, забележуваме дека е поголем по екваторот. Односно, обемот на земјата по екваторот изнесува 40.076 км, обемот на земјата по меридијанот изнесува 40.009 км. Разликата од 67 км е поголема во однос на обемот по екваторот. Кога станува збор и за должината, ќе забележиме дека должината на екваторскиот пречник изнесува 12.757 км, односно должината на меридијанскиот пречник е до 12.714. Тоа кажува дека должината на екваторскиот пречник е поголем за 43 км и со тоа се потврдува дека земјата има елипсовидна форма, поточно дека земјата кај екваторот е поиздолжена, а додека кај половите е сплескана. Останува уште да се информираме и колку изнесува волуменот на земјата. Тој изнесува 1083 милиарди километри кубни. Прашање за проверка на наученото. Имате задолжение во вашите тетрадки да ги одговорите поставените прашања. Какви сваќања постојат за формата и изгледот на земјата? Кој и како докажал дека земјата има топчеста форма? Кој и како докажал дека земјата има елипсовидна форма? Кои се филозофските сваќања за формата на земјата? И последното прашање се, кои се примитивните сваќања за формата на земјата? Се надевам дека со помош на оваа презентација и со помош на оваа онлайн час лесно и успешно ја совладавме оваа наставна единица. Ви благодарам на вниманието.